ми е да кажам дека и едукаторите работеа со задоволство, затоа што имавме квалитетни едукатори кои што доаѓаат од Скопје, едукатори кои што се од Гевгелија и кои што ја завршија својата работа како во областа на медиумската писменост, односно како во областа на дигиталната технологија, но така и оние теми кои што беа од интерес за учениците, а тоа е штетното влијание на социјалните медиуми, односно на електронските медиуми. Ми претставува особено задоволство што сум денес на завршниот настан на проектот Јас медиум, кој се спроведе во изминатите 8 месеци во Гевгелија и за чија реализација беше одговорна организацијата Од станица до граница. Инаку, особено ме радува што поддржавме ваков проект кој во својот фокус ги имаше младите од Гевгелија и се занимаваше со тема која што е особено значајна за нив, односно како тие да се справат со предизвиците на дигиталниот свет. Иначе, овој проект Јас медиум е еден од 50 проекти кои што се поддржа од страна на програмата Рилод. Тоа е програма која што ја финансира Европската унија, а ја имплементира програмата за развој на Обединетите нации UNDP. Како претставник на UNDP и на програмата Рилод сум особено среќна што поддржуваме вакви проекти кои што за цел ги имаат младите и нивните проблеми. Морам да кажам дека програмата се залага за зајакнување на соработката помеѓу општините и граѓанскиот сектор со цел потранспарентно и поинклузивно финансирање на граѓански иницијативи кои што доаѓаат од граѓанскиот сектор, а сѐ со цел за подобрување на животот на граѓаните на општината Гевгелија. Се надевам дека оваа соработка ќе продолжи и во иднина и само ќе се продлабочува и интензивира.